Зборот веќе одамна не е збор во нашата држава. Па сепак, постојат луѓе, како оние што попрво би помогнале на бездомник, отколку да добијат нов телефон за себе. Би јаделе еднаш дневно за да заштедат за гитара и би се чувствувале огорчено ако немаат доволно пари да пуштат СМС порака за лекување на болно дете. Постојат луѓе како Михајло Мики Тодоровски, сервисер на системот во кој живееме, со симптоми на рокенрол и апатија кон политичките, гасни и кружни текови. Малку шекњен. Прв гостин во подкастрување. Угостен у најфраерску кумановску кафану, Треќ круг. Тамо куде што ви се вади најсочан џигер на астал и ви се вади памет од добру музику. Куманово, Треќ круг, House of Jazz, Rock and Blues. Михајло Мики Тодоровски. Тај сам. Многу, многу добро пишуеш. Ај да те видимо се како збориш. Нема проблем како збориш, како што пишувам. Исто ли? Исто. Не, озбилно, некои луѓе повише ги бива да Не, не шминкам ништо. Не, не се работи за шминку, дека се некој крие позади тастатуру. Не, не. Многу добро те знаев тебе, луѓе, кој си. Па, некој. Кој си? Никој, обичен човек. Како што имаме една песна „Обични луѓе“, меѓу обичните луѓе, јас сум обичен човек. Зашто си толку скромен? Па, секогаш. У твои писанија гледам, стално потенцираш, Да, никој и ништо. Па да, затоа што Обичен човек. Да. Што значи нормален човек? Нормален од човек? Скопје, на твоју возраст. Зашто од Скопје? Затоа што друго прашање ми е како дојде од Скопје до Куманово и со кои предизвици се соочи. Одлично, немаше предизвици. Па, фала. Нели? Па нормално. Па не си никој ништо. За џабе не си у прв подкастрување подкаст. А, прв сум? Да. Баш ми е мило. Гле, имам, наоружана сам овдека с лепа јела, лепо гое од Треќ круг. Добро, ја не сум баш нешто гладен, али многу добро изгледа и јестиво исто време. Јестиво. Така викате, така? За храну викамо јестиво, а за луѓе викамо сакљиви. А, сакљиви, добро. Многу си саклив. Наоружани смо с, знаеш што е ова? Е, што ти е? Ово е такозвани животен акумулатор. Добро. Тесла плочка за енергија. И ја ако имам подобру енергија од тебе или повисоку енергија од тебе, може да ти го предам плочку за да и ти исцрпеш нешто од ту енергија. Али нема потреба, ти имаш енергија доволно. Па имам, се, за сви. Се уште, се, Знаеш зашто викам дека доаѓаш од Скопје? Управо ради тој момент с какви проблеми се соочавате док да дојдете, на пример, од тачку А до тачку Б. На пример, не си често у Куманово. Како најдесте паркинг овдека? Како Нема проблем никаков, ја го знам. Нема гужва зашто е распуст Добро, зимски. Да, ама и го знам. И зашто га знаеш? Да. Ги знам сите градови во Кога не би го знаел, да се свртиме на македонскиот литературен јазик. Кога не би го знаел, можно е да, ете, се знае, горе-доле, имаш мапси, тераш, шо. Сега не е проблем. Чекај. Еднаш да ја видам. Затоа што понекогаш толку е лесно да се мразиме, што се чини незамисливо дека воопшто правиме нешто друго. Ова е некоја, воопшто не е поезија. Ова нека биде увод во подкастрување. Па. Затоа што во оваа шума, каде што се помалку има дрвја или дрва, како се вика, дрва или дрвја? Дрвја. Дрвја, збирна множина. Да. Дрво, со кој ја, пример. Не. Добро, не. Зашто? Од еден лав во хороскоп не очекував Па, не, вакво нешто. Хороскоп, не, а има и други знаци. Па има. Не знам, као лав. Девица, Лавот знае само еден знак дека има лав и нема други. Да, и тоа што викаш. Све да. Останато. Како живеете во Скопје? Па добро. Мене ми е добро. Немој да ме лажеш. Не, мене ми е добро. Сега, јас се соочувам со проблемите, ги нотирам проблемите. Ги нотираш каде? Значи, на Фейсбук? Да, ги нотирам и ги кажувам на Фейсбук, таму каде што можев да влијаам на времето. Гледав да влијаам и ми успеваше. Значи, сите тие нешта што ги работев надвор беа успешни. Јас те викнав. Не би навлегувал повеќе во Јас те викнав. Тоа е сѐ политика, значи, и паркирана кола на страна е политика, значи, буквално е све политика кај нас, така да, а гледам да избегнам оваа година, барем една година политика. Такви ти се интенциите на Facebook, сватив. Да. Ама јас не те викнав тука, јас те викнав тука не како инфлуенсер. Не, знам, далеку од тоа не. Не, знам дека го презираш тој збор. Јас те викнав тука како блузер. Блузери, лузери. Со кои симптоми дојде од Скопје до Куманово? Кој нема симптоми? Не, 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 ти имаш The Symptoms. Ба, тоа името на бендот, да, сега што се креираше, тоа е авторскиот, нели, момент. Е, сега, кој нема симптоми? Значи, тоа е најслушан збор сега, нели, симптоми. Имаш симптоми вакви, имаш симптоми од ковидот наваму, све сме со, сите со некакви симптоми заради нешто. Имаш симптоми такви, такви затоа што си вакциниран, имаш симптоми такви, такви затоа што не си вакциниран. Опушти се, ние двајцата не сме вакцинирани. Така што може и за тоа да Не сум вакциниран, немам потреба. Пази, значи, Кумановка вика може и за тоа да збориме. Да, немам потреба. Значи, сепак си инфлуенсер. Како пишуваш, како ја водиш приказната дневна? Значи, на дневно ниво знам да напишам, значи, некој, нешто што сакам да го кажам на луѓето и они си го, некои го прифаќаат, некои не, некогаш е. И тоа не, не, не. Ми е битно да е Не очекував од тебе да кажеш некои го прифаќаат, некои не. Што значи тоа прифаќање? Значи, да се најдат тоа е исто како некој да напише Не, знаеш како? на постот на крај, кој разбра, разбра. Не. Се ежам од тоа. Или тоа го толку е постот. Не, тоа го нема. Па знам дека го немаш. А што значи тоа некој да те прифати? Не, да те разбере, и да се најде во текстот. Не да те разбере, бе, Мики, ја, знаеш, да се најде во текстот, ја, значи. Последен пат плачев кога од овој Бакман, кога прочитав Мечко град книгата, од овој Фредрик Бакман. Престанав да читам книги. Немој сега. Немој да ме разочаруваш. Не, па не те разочарувам. Кога пишувам книга, не можам да читам други, за да не ми дојде некој плагијат да ми се случи. Тука си прав. Кога го читав Мечков град од Бакман, плачев и кога го прочитав твојот пост. Твоите постови не се за плачење, Па, ама твојот пост. Кој? Оној кога Ги памтам сите, јас. Па знам дека ги памтиш. Е, сега дали беше? Не знам, не ме фаќај за збор дали беше од 20 ноември минатата година. Небитно. Ситуацијата кога си видел како некој чичко, да не кажам дедо, ставил скришно, украл. Не ставил скришно, да не бидеме апологетични спрема сите. Кога украл леб. Да, не, он не крадеше леб, не имаш тие едни као француски лепчиња, па ги ставаат во едни, овакви става уште еден и уште еден, три стави во едно. Со намера да пријави само еден да плати? Па да. И сега бев со менаџерот, менаџерот махинално на зима телефон да, нели, пријави кражба некаква си. Што ќе пријавиш? Менаџерот твој кај што работиш моментално или менаџерот на продавница? Да, кај што работам. И? И само се погледнавме и толку беше. Остави го човекот. Нека плови, зашто, зошто, што, за леб ли? Кога дошло време да се краде леб, значи. Дали истото би го направиле кога би виделе некоја тинејџерка како краде лак за нокти? Не. Не? Не. Ќе биде Се обидувам да направам нешто што има нишка со Зошто? Затоа што моралот. Кај завршувам? Не, вака. Моралната слика. Мојата борба е цело време за правда и против криминалот, нели? Како основа е криминалот, правдата и криминалот, нели, мора да идат во еден правец и да се спојат некаде. И кај што ќе се спојат, тука ќе се случи, како да ти кажам, момент кога не е војна да настане некаква меѓу тие од левата страна некакви или десна, Оп, лева. Не, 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 знаме, не мислам црвено, не, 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 не политички момент, него, ете, подземје и правда се наоѓаат и да видиме кој ќе победи. Не се случило кај нас сѐ уште такво нешто. Не победува доброто? Па не. За жал. Сакаш да се отргнеш од сите политички перцепции. Ова морам да го прочитам, затоа што е Да, е. елоквентно за тебе. Јас практично те цитирам тебе, Мики. Да се отргнеш од оние губитоци кои што ги имаше во последниве години и да го откриеш како она, мислам дека имаше серија „Другата во мене“. Ти сакаш другиот во мене. Јас се чувствувам како двоец. Значи, А сепак велиш дека го наоѓаш полесно својот мир, онаков каков што си бил неодамна. Па да, некако Ајде да најдеме синоним за Вака сега, бунтовник. Знаеш како беше? Не, не, нема тука бунтовништво. Значи, Како нема, протестираш таму сам. Протестирам сам, да. Па што е тоа? Затоа ти велам да најдеме синоним. Значи, стил на На денешните студентски протести во Србија? Не, некаков поинаков стил од оној класичниот стил на борби со многу народ, со луѓето, не, ја тоа сам. Или со неколку луѓе, значи да се одигра нешто и да се победи. На терен. Не на Фейсбук, не на ваму таму, на терен. Ако жалиш за тоа време каков си бил, значи не си победил. Па не жалам, знаеш како е? Во еден момент се заморуваш од тоа, мораш да се присобереш. Не можеш да бидеш во фајт нон-стоп некаков. Треба да се присобереш. И што направив? Одлучив да не пратам политика. Првично. Значи, ја во моментот знам кој е премиер, кој е претседател, толку е. Министри, таму. Си го постигнал нивото како во богатите земји што велат, такво нешто доволно е да знам како се вика, па дури ни тоа. Не знам кои се. Не знаеш кој е министер за финансии во моментов? Не знам, немам појма. Стварно не знам. А колку е тоа олеснувачки, во енергетска смисла? Не, кога се бориш ти против некакви власти, политичари, ово, оно, забораваш да го видиш народот каков е. Сега анализираш политика. Оваа година ги анализирам луѓето. Значи, обичните луѓе, како јас, како ти, како екипа овдека. Значи, анализата на обичните луѓе е многу битна. Го сватив кога рече дека гледаш во туѓите корпи кои што става за намирници обични. Значи, кои се не е она гледање да ти загледуваш. Не во туѓиот џеп. Не. Туку едноставно да видам каде се наоѓа народот, на кое рамниште сме. Сега кога човекот става лепче на таму некои си 70 години да украде, значи дека сме многу доле. Добро. И после со тој материјал, сиров, го земаш и го претвараш во мисла и го пишуваш. И го пишувам, да. Дали нешто очекуваш дека ќе се случи после тоа? Не, не, не. Значи, од 4000-те, значи, пријатели што ги имаш. Не се 4000, многу повеќе се имало. Над 4000. Имало 25.000 следачи, ја не сум знал за тоа. Ме извести. Ајде да правиме оживени. Немам појма, така ме извести. Следачи. За следачи. Следбеници. Следбеници. Да, не знам. Кога видов бројката, се чудев, пишува 1500. Не, нема везе. Е, добро. Имало скриени тие што некои си. Тоа Facebook прави да не те плати. Не, нема врска. Не да не те плати, него они си има таму опција, значи да не знаеш дека некој те следи. Добро, да го оставиме во исто време кај мене е сѐ отворено, нема ништо затворено. Нема ништо казал само за пријатели или ова. Било кој може да влезе на мојот профил и да прочита сѐ, уште матичен број немам. Било кој може да, ќе го дознаеме и тоа, значи, после емисијата. Со глобусче нема. Како ги викаш овие, го заборавив терминот, не сукруши. Суруши се тоа, тоа е, Што е тоа, бе, Мики? Тоа е скопски термин за пазачи. Оние. Гледам вчера, Да, тоа се не дека се така, буниш за Safe City. Да, Safe City, вака. Ај, Safe безбеден City. Град. Значи, ве снимаа сега кога тоа? Значи јас, зошто да не биде безбеден град? Зошто да биде или зошто да не биде? Зошто да се вика Safe City на англиски кога ни е јазикот под притисок, под пресија, кога ни е загрозен јазикот првично, ти мораш да се бориш со нешто. Значи, како ќе се бориш? Ќе го афирмираш. Како ќе го афирмираш? Преку текст, преку музика, преку содржини некакви и гледам да биде и Содржини, да, кога веќе зборуваме македонски, содржини. Ве молам да го запазите акцентот. Нема проблем. Да. Кога ќе го напишеш зборот, можеш да го прочиташ литературно. Добро. Битно е да го напишеш и да биде литературно и сега редоследот, ово, оно. Колку јас можам да го изведам тоа како, нели, некој што пишува. Можеш, можеш само со едно за почеток да знаеш дека отстапување од македонскиот третосложен акцент има кај глаголскиот прилог. Не се вика оставајќи, него оставајќи. Еве, тоа за почеток ќе го значи, направиме тука, во подкастрување. Тие, тоа се веќе вокални моменти. Добро. Значи, гласовни, изговорни. Фонетски, добро. Фонетски. Да. Значи, фонетиката е едно, семантиката е друго. Добро. Значи, како пишуваш? И сега јас не можам да кажам дека сум, немам ни тако, немам завршено таков факултет, нели, за да се Да, ама се трудиш. Джин Тоник дневник, јас слушав од The Symptoms. Да, се да. Сите песни на The Symptoms се напишани на литературен македонски јазик. Без сленг. Значи го нема сленгот оној скопскиот. Кидам. Што е многу е лесно да напишеш ти песна и да употребиш сленг. Тешко е да напишеш песна која е литературна. Значи, можам да спомнам бендови, пример, ко Архангел, ко, ајде, ете Ареа, ете... Зошто никогаш не ги знаеме имињата на текстописците? Кај мене се познати, зашто само на, значи, композиторите ги знаеме? Значи, текстовите на албумот што ќе се случи, некогаш може и да не се знаат, затоа што бендовскиот момент е повеќе ние кај нас. Па сега јас не можам да си го присвојам текстот, и ако сум го напишал, па некој го изменил, некој збор ваму таму влегол од страна во тој мој текст. Па јас сега да речам е мој, а кога некој друг интервенирал од нас. Добро, значи текст ќе биде The Symptoms. Значи текстот е наш. Добро. Аранжманот е исто наш. Затоа што моите можности даваат, може да дадат толку во музичкиот дел. Или твоите можности, моите можности се твоите можности, не си ни сам свесен колку се големи. Не ми е битно, тоа мене ми е битно јас да претставам нешто на народот. Слушај. И ова е еден вид исто така борба која Тоа го сватив у моментот кога, пази, скопски, у моментот. Во моментот кога прочитав дека јас не сум слушнала за такво нешто. Дека некој двои од уста во буквална смисла на зборот и се кае што толку многу пари потрошил на храна, а не купил нешто за своето музичко студио, за да, зарем не е интенцијата човечка и најблагородна да бидеме подобри секој ден во она што го работиме, да, или во она што сакаме да го работиме? Да си покажам прво на себе, за да можам потоа да им посачам, особено на помладите. Не да гладуваш за да купиш појачало, бре, Мики. Значи, земи појачалото не го гледам како целото нормално македонско население, земи кредит. Такви работи не. Не? Значи имаме материјалистички момент сега. Значи се работи, појачалото е материјал. Не е насушна потреба. Значи според Абрахам Маслоу, се знае, нели, по пирамидата на потребите имаш најбитно е храна, вода, ова, првото скалило, второто е кров на глава. Па чир на желудец ќе фатиш ако не једеш редовно и добро. Да, ама мисијата е битна, а мисијата не е The Symptoms. Мисијата да бидеш подобра верзија од себе? Не, мисијата не е ни тоа. Мисијата е да се Не можам да сватам. Искреирам студио каде што ќе можат, а нема такво, младите за многу ефтини пари, наместо да висат некаде по кафичи и да се пијанчат, како што се случува во Скопје. Добро, ти дека не пиеш алкохол, не значи дека другите не. Не е проблем, не, они претеруваат. Дојдат во студио и за многу ситни пари, и тоа парите ќе правиме муабет понатаму, за што се наменети, се највеќе за хуманитарни цели, ќе оди секој денар, ќе биде со отчет, со се, ќе има сајт, значи се уште во подготовка, ама точно се знае насоката. Најбитно е насоката да се знае. Кога се знае насоката, има желба. Сакаш да кажеш млади бендови појачалото е духовен момент. Млади бендови ќе свира, не го сватив тој. Млади бендови ќе свират, да. Како ќе правите профит? Каде ќе се насочуваат парите? Хуманитарно добро. Да. Од тоа што ќе свират, да. Како ќе ги продавате во денешно време? Индивидуално го давам, сакаш да свириш, имаш бенд, немаш каде да вежбаш. Добро. Бојрум. И? Немаш проблем. Кои средства ќе одат хуманитарно? Дел од средствата што ќе се заработат, ето, продажба на албумот, пример, затоа што ќе биде на носач на звук, и ќе биде по промоцијата, така, продаван, па ќе има отчет, се продале 100, ма тој, Што бе, сите се плашат од тој отчет? На кого ќе се отчитувате? На самите себе си? Не, сакам да го има моментот, зошто да го нема. Колку се одвојува за тоа и колку се одвојува за унапредување на опремата. Ете, подобра опрема да имам, нели, ово, оно, подобри услови. Плаќате ли кирија за тоа место? Не, мој е дуќанот. Одлично. Значи, немам кирија, струја некоја си, толку. И таа струја треба да се плати. И тоа е, таа индустриска струја поскапа е, не е битно, не е многу тоа. И сега кога би некој овако не би коштало тоа повеќе од две кафиња. Седнат да свират. Мики, немаме ние млади деца каде што може да свират за ефтини пари. Има ли толку нема место толкав град. Има ли толку многу млади деца кои што би биле? Има, како нема. Мислиш дека има? Има. Има. Сакаат да свират. За Стара Нова година у Куманово дојде Рада Манойловиќ, се потепаа за карти. Да дојде некои млади деца да дојдат. Па да, затоа што А во публика колку би имало? А ти збориш за продавање на албуми? Не, вака, вака. 2025 е, Мики, освести се. Не, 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 нема проблем. И тоа е смислено, многу добро е смислено. Нели? Значи, комерцијалата добро смислено. Ептен. Поентата е, значи, Доколку ти е добра поента, ја ти го разбирам поенту, ама ти не разбираш. Појачало, што сум го одгладувал. И е материјал. Не, не е Маршал, немам сѐ уште, тоа Маршал ми е небитен момент, тоа ми е повеќе како, не знам. Се зезам со тоа. Значи, да тоа материјално нешто што е купено, или одгладувано, ајде да речеме, затоа што го купувам од плата. Ти гладуеш. Да. И не го гладуваш, него не си допушташ некои работи. Значи, се лишиш од некои. Смислено гладуеш. Да, не излегувам по кафиња, нешто, излегувам во студио. Па повеќе кафе, повеќе пиеш кафе него што имаш, на пример, три оброка дневно. Па добро, со две ужини. Добро, што ми фали супер. Мене ми е лесно, немам проблем со килажа. Значи, сакам да ти кажам дека материјалното може да го направиш духовно. Значи, потребен материјал за да се изразат млади луѓе духовно. Јас дури сменив инструмент. Да, зошто? Затоа што во мојот бенд треба да влезат млади кои ќе бидат истурени напред. Јас сменив инструмент, не свирам гитара, свирам бас. Зошто? За да бидам позади. Добро. Обично, нели? Басист и тапанар се позади, пратечка гитара, напред се лид и вокал. Тоа е распоредот. Добро. И се работи на музика која наликува на 80-тите, тоа се многу овие времиња. И посебно на Како ќе се снима, тоа ќе биде студио лајв албум. Значи, нема да биде многу шминкано за да не може да се отсвири на сцена после, така како што е на снимката, нели, имаш ти, ќе извадат, топ е спотот, топ песна, све е одлично, вокалот одличен, ќе излезе на сцена, не можеш да ја препознаеш песната. Добро, нема шминка, генерички нема ништо, нема шминка, да, све е од душу се. Да, се, се, се. Се е лајв и се, и дури и опремата е дигитал аналог, го мешам тој момент. Кога сме веќе кај душата, кај духовното. Духовното, да. Духовното. Ти требаше, викаш дека ти требало да направиш и сѐ уште си на некој начин во фаза на духовен ремонт. Да, ремонт. Буквален. Не постои временска рамка за тоа. Не можеш да кажеш до февруари наредната година. Не можеш. Нели? Не, но можеш во февруари да заклучиш што до кај си со ремонтот. Да, затоа што се чувствува, луѓето го чувствуваат, мене ми го кажуваат луѓето тоа. Јас немам потреба да го кажам на себе. Ти го кажуваат, ама ти кажуваат и други работи, Мики, сега. Остај, што викате у Скопје. Читав еден коментар на твојот пост, дека по ништо не се разликуваат оние кои си отишле од Македонија со оние кои што сѐ уште се тука, но потајно посакуваат да не се тука, односно еден ден да си одат. Па некој во коментари ти напишал: „Ајде, и ти ли бе така бе?“ Па сега, секој може да напише. Тоа ли е твојот ремонт? Значи има, да, кај мене може. И ти ли сакаш да си одиш од тука? Па може, зашто? Која е границата на Може да си го како луѓето те Зашто да не сум сонувач? Можам да патувам. Па едно е сонувач, а друго е да напишеш: „Овие бе матер, иду си од овдека, мрш клошари.“ Да, и ја, видиш, ја уште сум овде. Некако. Како тоа? Значи, тоа е момент. Како си можел да дозволиш наместо со сите тие протести и со сиот тој емотивен ангажман, да сакаш на некој начин да го трансформираш системот во кој што живееме, а всушност се случило сосема спротивното. Системот на некој начин, ако те довел до степен ти да поминуваш низ духовен ремонт, па системот те трансформирал тебе. Не е точно. Не е точно. Ова беше прашање. Имаше мисија, значи, кај мене се сѐ проекти. Значи, од политички момент, се знае, од тогаш до тогаш се работи, до тука си. Значи, имам, Целно. Значи, да, имам целна точка, тоа ќе се оствари, се остварува, нема тука губиток. Губитокот е во материјалните нешта, ете, ми беше запалена колата. Мерцедесот? Да. Да, па тоа беше. Тоа не е некој скап Мерцедес, мислам луѓето Мерцедес некој. Не, не, нема веза. Немал ни зимски гуми, слушам. Немаш. Нема. Па таков сум го купил, без зимски гуми, што да правам сега? И сега аудито, врата заглавена, заледена. Супер е вратата, има со стап, ја потпираш вратата да, што фали, со И еден ден, замисли да дојдеш пак во подкастрување и да каже: „Е, се сеќаваш ли, Мики, кога ти беше на аудито, заледена вратата, не можеше да ја одледиш?“ Замисли го тој момент. И ја доаѓам со блиндан. Е, тоа ли е духовното? Возам Мики и блиндан, не е проблем. Така да, сите тие етапи, па тие етапите се поминати. Не, не, не. Сега нешто ново. Лавот во тебе е, да знаеш јас што сум возел. Не, било тоа, некогаш. Битно е што си сега. Не е битно што си правел претходно. Не, битно е со што си задоволен. Искуството е. Искуствено, тоа само значи дека сме остареле. Што значи искуствено? Искуството е. Зарем не сакаш сега да имаш од платата да си купиш зимски и летни гуми на аудито? Ви како можеш да се влезеш со ова? Можеш. Види. Со тоа можеш, а со моето прашање не можеш. Зимски и летни гуми, ќе купам такви какви што се потребни половни и повторно ќе купам нешто за студиото. Повторувам. Додека не го средам како што треба. Да не кажам на Комуновски, понавлјам га прашање. Зарем нема свак Македонац да биде задоволен и да да преживи еден духовен ремонт, ако од плату га преживи јануар и си купи зимски гуме и отиде, можда не на Копаоник, али у Маврово да отиде и да се слика покрај камин. Што ќе ми е Маврово? Не ми го треба. Зашто ми е, значи, Е, па тој момент ме интересира. Зашто луѓе како тебе, викав, не ми га треба? Не ми треба тоа заради тоа што ја животот го имам сватено поинаку. Значи, сега ти треба само музика. Значи, да, затоа што, вака, почнуваме од филозофијата живот. Така? Ајде бе. Како го гледаш животот? Како го гледаш животот? Ја га гледам живот дека сам царица и дека имам слугу, а слуга е потплатен да ми вика „Memento mori“. Добро. Како на Марко Аурелие. Смртна си, не си бесмртна. Точно. Немаш самодоверба, во глупавите средни години си кога ти треба. Чек да видам што беше овдека. Знаеш ли што е маслачак? Знам што е маслачак. Како се вика на македонски? Не знам, ги берев. Глуварче. Глуварче. Значи, ти треба глуварче, коприва, кора од лимун и багремов мед за да ги преживееш 50-тите без социјално и здравствено осигурување. Немам ја проблем со овакво преживување. Не размислувам. Сега ти ме прашуваш мене што ми треба. Него тебе што ти треба? Ми требаат зимски гуми, нови. Сега, знаеш како на полото би ставила? Не те прашав што ти треба. Па тоа би ме направило среќна. Што е животот за тебе? Затоа што со зимски гуми би се чувствувала побезбедно да ти дојдам во Скопје, да ти го посетам студиото и да направам снимка на The Symptoms. Може, слободно. Ама како да дојдам без зимски гуми? Ама можеш и со точак да дојдеш, ако имаш желба. Голема, нема проблем. Ја го имам возено и Куманово и со точак, што е проблем? Јас не знам да возам точак. Па добро, не е проблем. Велосипед. Девојката со точакот тамо од Скопје. Да, имаше добра песничка име тоа, да. Ти ги сакаш паркети? Па. А ги сакаш ли овие паркети? Rogers и The Chic? Сега, на пример, паркети, Сашо, на пример, он ми помага низ муабет, прави, разговараме, ако веќе ги спомна, мене ми се нај така активна група, бенд кој многу долго време трае на македонската сцена како рок група, со тој нивни Рок? Панк рок, мешаат свашта нешто, ама ми се мене интересни како појава. И соработувам со нив, знаеш на кој начин, он ни не знае дека јас соработувам со него, пример, со Сашо. Затоа што ја еден муабет да направам, разговор некаков, било каков, јас учам од А, добро, ти помага на така. Значи, она, што ќе каже, нешто ако каже мене, ја учам од него, затоа што се оние естаблишмент. Значи, постојат одамна. Како со Ружица, например, од Ареа или сопругот нејзин, не знам каков микрофон требаше да купам за студио, никогаш не сум бил у студио. И сега, каков микрофон за студио треба? И човекот, ова ваков и ваков и ваков, овој не, овој е ѓубрек. Добро. Добро, советодавно, да. Значи, совет, добро, а многу битни работи се тие. Па како не се битни? Е, сега има луѓе, на пример, нема да ги посочам кои, исто музичари, кои се малку Малку така. Да. Што? Мислат дека се Не продаваат, само купуваат. Да. А? Не, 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 само продаваат. Само продаваат. Да, само продаваат. Само продаваат, да. Ево. Скапо најчесто. Чекај, зошто го викаш бе, Мики, ова наше општество во кое живееме едно клеточие? Тоа сум го запишала да не го заборавам. Многу интересен збор ми е, тој збор се употребува кај нас исто обично во Каде? Од ова, по маалата. Види, тоа е едно клеточие во Скопје Север. Чаир, па Скопје Север, па Бутел. Под општина Бутел. Небитно, сега, едно клеточие у смисол не на тој начин, кажано е во пежоративен момента, во смисол, вакви се. и гледаат да си ја завршат само својата работа и мислат дека се сами. Индивидуалноста е на цена сега и покрај тоа што покрај Да, ја сакам зад некои индивидуи стои цела машинерија, значи, ама сепак сме и значи, индивидуални. Ја го сакам индивидуалниот момент кај луѓето, да се индивидуи, да се силни, да се јаки, да се многу своји. И ќе го потенцирам Цане, нели, и слободни и останато. Ама не си сам. Не си сам. Има околу тебе луѓе, можеш да пречиш. Така? Можеш да бидеш и позитивен спрема луѓето. Да не пречиш, а да постоиш. Значи да постоиш и да не им пречиш на луѓето. Дали се чувствуваше кога имаше, кога беше, ајде, не сакам да кажам политички активен. Не, зашто можеш? Политички согледлив. Не, кога и беше, активен. Кога беше, и активен кога политички, ама не повеќе што се случува. Како политички за како некој партиски Тогаш беше негативен? Тогаш беше позитивен? Секогаш. Како делуваше на луѓето? Позитивно. Не може луѓето да ги изведат тие работи кои ги изведував, заради тоа што Имам и јас таков впечаток. Сѐ уште, ајде. Не, Незрели сме? Не, не е незрелост. Не сакам да те повикам на протест во овој Велтшмерц. Сакам да ти текне дека треба да дојдеш. Е, добро да им текнува на српските студенти сега, ама Да, ама кај јас и веднаш контрапротест. Јас кога ќе кажев одам на пред влада во 6, 18 часот. Да. Не повикав никого. Треба да ги повикаш луѓето. Значи, јас треба да повикам некого, зашто да ги повикувам? Не се свесни дека треба да дојдат. Да, ама немаше ли гнев Не. одреден во тебе што никој не ти се придружуваше? Не, зошто? Не, не е баш никој, имаше по некој. Сакаше сам да ги биеш битките? Тоа се големи секогаш битки. Сам, да, секогаш сам и се надминав, нешто малку беше чудно, ама нема везе. Желбата е фреквенција. Фреквенцијата. Да, ама највише. После тоа ти беше некое чувство параноично дека сепак некој те следи и сепак некој е свесен за тоа што правиш? Секогаш бев следен јас. Кога не сум бил тоа следен? Бе, чек да те прашам, што со тој што викав сви, абе, беге, пушти ги тамо тие удбаши? Што е тој нешто? Такво нешто, па која држава нема удбаши? Не, не, што значи што све почесто, на пример, отиду у Скопје и вика, абе, беге, ви сте таму. Куде работиш таму? Абе, ви сте удбаши. На удба, оние, луѓето имаат нека аверзија, некаква спрема некаква си удба. Ние да имаме удба, ние ќе имаме држава. Ние немаме удба. Имаме проблем. Ако нешто прво направам за да имаме саглам држава, ќе биде удба. Факт. Што е работа на удба? Да се бори против секој оној кој сака да ја разнебити државата. Дали е криминалец, дали е националист, иредентист, сепаратист, не знам. Тоа е работата на удба. Ние удба немаме. Ние памтиме некоја си удба, југословенска порано, која работела. И сега, работела на унитарноста на таа држава. Апсела Македонци. И сега да имаме удба. Малтретирала. Добро. Вака. Да сега да имаме удба, дали они би дознале дека ти си го сокрил човекот со две векни плюс? Француски леб. Леб, лепа брена. Не е проблем тоа. Не? Се ситни работи се тие. Не, значи, што се крупни работи? Крупни работи се крупни работи, ги знаеме кои се крупни работи. Ситните работи се, не може да ги споредиш тие нешто. И удбашот ќе го види. И ќе му даде уште еден леб. Да? Да. Само што ние немаме таква удба, за да може да ја сочува оваа држава. И затоа ја губиме полека. И се за да не, нешто да се спаси, нели, кога ти гори куќата, вадиш од надвор нешто да спасиш. Сега, што да почнеме, ајде од јазикот. Дај да го спасиме јазикот. Мислиш дека треба од тука да почнеме? Со оглед дека јазичната форма, колку и да е кодирана, нели, сега имаме, има од тогаш и тогаш, ние нас кодиран јазикот. Добро да е кодифициран. Кодифициран. Да, стандарден. Да. Тоа е. Не е точно. Народов овдека зборел со децени, разговарал на секаков начин и се разбирал меѓу себе. И тоа е еден ист јазик, цело време ист јазик. Нема друг јазик, не може да навлезе друг јазик. Како ќе навлезе? Не може. Има проблем сега со англискиот јазик. Деца разговараат англиски меѓу себе. И? Чаре? Па ево чарето, значи, дај некако да се интервенира музички, писмено, пишаниот збор е многу битен. Носи фреквенција во себе. Е, доказ. Читаш некаква книга, каде што имаш човек кој, нели, ја напишал таа книга, небитно кој е писателот, не е жив. И тебе ти таа книга ти создава емоции, секакви. Можеш да се насмееш, ако е некаков хумор, може да те расплаче. А човекот, видиш, не е жив, оставил некаква фреквенција. Книгата е емисија. Преку перцепцијата емитува кај тебе. Да, добро, де што, Солжењицин може да го читаш и на англиски јазик и повторно да има перцепција. Зошто биле најценети преведувачите? Е, биле некогаш. Зошто биле најценети преведувач? Тумач. Да. Тумач се вика тој. Гле, не можев да го сватам ова. Кој? А морам да го кажам, да го цитирам повторно од твоите писанија. Што јадат оние кои го убија Бога во народот? Паштета сигурно не. Така почнува постот, а завршува со констатација дека најверојатно тие што убиле Бога у народот јадат муда од бизона. Да, така е. Буквално, нема тука што мислиш. Тоа е тоа. Нема тука мислење. Кажано е како што е кажано, затоа што наменито. А тоа беше еден од Не, било кој мени од Наменито. Го организираат нашиот живот. Погледни им го менито. Има и тоа. А тоа беше нешто Тестиси. Тестиси од бизон. Од бизон, вајда се нешто добро, ја не би гледал. Не, тоа беше во контекст на она, зошто дозволувате да ве делат на северџани и Па да, патриоти. Па да, па немаш ти северџани, немаш. Потсетете се само на фактот што јадат оние кои го убија Бога во, Да, во, па во немаш ти народот. северџани. И затоа ми привлече внимание. Немаш ти ниту северџан, ниту патриот. Да, и некој Еве. Некој умен Еве, ќе следач твој веднаш ќе направиме, јас и ти ќе излеземе пред влада. Јас и ти ќе излеземе пред влада. И како северџани, и како патриоти. Ќе останеме јас и ти. Во што Протест. Како треба да изгледаме? Ну, и како сакаш. Каква маска? Не е битно. Да носиме? Не е битно. Е, јас сум северџан, ќе пишеме маички и ќе стоиме пред влада. И никој нема да дое како поддршка на северџаните, така? Ќе останеме јас и ти. Точно е тоа. Ќе ставам знаме 16 крака од Кутлеш, го почитувам, во ред е, значи, си ја знам ја историјата. И? И повторно никој нема да дојде. Сега ќе останеме јас и ти. Може уште некој трет така. Да. Шо правите, бе? Протестирам. Постојам јас со вас. Онака. Реда ради. Што вика еден новинар, на кумановски, шекњени. Па го знам, збор некој. Го знам тој израз, да. Шекњен. Шекњени. Да, шекњени. Е, така ме гледаат, мене ме гледаа као шекњен, кога поминуваат со колите, кој, што прави овдека? Полиција околу мене. Дали затоа сакаше да ја смениш перцепцијата на народот, да не си веќе Не. помеѓу Не, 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 шекњените? Не, не. Та имаш, значи, прво те прашав за животот. Јас ти, значи, реков, царица, слуга, да ме може јас да потсетува кажам? Секој ден. Ми остана должен, како нема да кажеш? Значи, животот е еден мандат. Во тој мандат, што е мандат? Нешто што има почеток и крај. Не, 4 години. Е, сега. Дај, дај малце. Човекот се раѓа со мандат. Добро. Некаков и со некаква мисија, според мене. Ама не ми го објасни моментот кога престана да имаш мисија која што беше Кој рече дека престана? Духовна мисија. Имаш духовна, се е духовно, но имаш нешто што го работиш само како духовен момент и нешто што го работиш на терен и не е баш само духовен момент, него има насока. Значи, директ, некој Тука ние секогаш мислиме дека некој те насочува. Не можеш ти сам да си имаш насока. Сам си имам насока. Никој не ме насочено. Тој момент не го перцепираат луѓето кај тебе. Значи, јас го сакам тој момент да им го префрлам на луѓето, да се самоиницијативни, да може сам да одлучи што ќе прави. Сам да одлучи што ќе прави. Да, сам да одлучи, да не биде следбеник на никого. Јас не сум следбеник на никого. Буквално. А не сум ни јас. Сакам да бидам критикуван, сакам да бидам и прифатен, на пример, кога нешто ќе напишам, па ете, тоа мислење го прифатиле и другите, не дека не е тоа убаво, но тоа да не биде претенциозно. Да не го правам тоа со претензија само за да бидам јас следен. Не ми е битно. Сакаш да споделуваш? Значи јас, моето мислење ќе го кажам, ќе го напишам, како е и овде, колку луѓе ќе го прифатат. Па затоа се вика подкастот подкастрување. Да, ова е подкастрување, да, на знам и тоа да го правам понекогаш, да се подкастрам, па после ми е жал, ама тоа е. Ама може ова да биде подкастрување на идеи. Зарем смислата не е да имаме идеи? Зарем смислата не е да седи Михајло Мики Тодоровски со гениални идеи? Не, зарем не е смислата да дојде некој научник, ништо не ако не загине од настрешница у Нови Сад? Која е случајноста што бев повикан овдека? Како случајност? Зарем ти веруваш во случајност? Тоа ништо не е случајно. Значи, треба да изработиш нешто убаво, за да бидеш некаде повикан, за да можеш да кажеш нешто или да пренесеш на луѓето. Мојата борба што е? Те видов дека гладуваш за да купиш појачало, готово, крај. Целата борба беше за децата, што ние живеавме супер години. Да дадеш шанса на млади бендови да свират и тоа да го претвориш, да го уновчиш во хуманитарно. Па има ли поубаво нешто? Порано имаше Народна техника во Скопје. Имаше и тука. Имаше тука, Пионерски дом Карпош, пример, каде што се свираше. На оваа страна. Бев на фотографија, добро. Ракетно моделарство, свашта нешто, сообраќајна секција, некаква си, ово, оно. Го имаме ли тоа? Ама го има ли тоа? Го има. Ама знаеш колку треба да се искешираш за го Ама како го применуваме ние тоа? Како ги аплицираме дури и сите тие знаења? Па, викаш од 80-тите години. Како да го аплицираме тоа знаење? Еве, ја го аплицирам. Почнав да го аплицирам. Ама зашто? Ќе дојде бенд, ќе си свири кај мене. Нема да оди некаде, тука те чекав. Почнав да го аплицирам. Колку години ти требаше да почнеш да го аплицираш? Дали мислиш дека залудно ја трошеше? Дали мислиш дека не беше залудно? Многу го мразам тој израз, ама морам да го искористам. Трошењето на енергијата да одиш да протестираш. Не трошев, тоа се полнев со енергија, не ми е мене тоа трошење енергија. Се полнеше? Да. Секој проект ми е мене полнење енергија. Јас не се празнам. И пак проект. Повторно е проект и повторно е тежок. Ама, Мики, бе, ако немам да си го нахранам папагалот дома, да ти га ебу проект, бе, такав. Имам, имам, имам. Има и тоа. Нема Значи, проблем. Каков е тој проект? Ме сетнува денеска пријателка една. Скршен ти е сат, by the way. Знам, го пукнав, го рокнав негде на работа. Работа, сервисер сум јас. Сервисираш ли срца скопски? Можно е. Можно е. Не знам. Па сакат ќе бидете популарни, The Symptoms. Види, со тој блуз. Види, сега популарноста Блуз, Tennessee Whiskey. Ние сме веќе популарни многу. Популарни. Ма, кад ќе почнете, ама још повише, кад ќе се чуе за вас, још повише. Да, нас ни треба пад нешто да одмориме малку. Треба ви? Па да, доста беше. Сак треба у Маврово да отидете до камин, не, па чаше вино, па да се сликате, да направите некоја промоција. Не, лабаво кафе, некој нешто ние што свириме, другите што не може да слушаат, тоа е тоа, некој блуз. И тука го правев, овие снимки што се ставени на везе со мобилен телефон. Се снимени, не се снимени вака со камери убави. Но добро. Тоа беше опипување на пулс, да видам луѓето што сакаат највеќе. Како музика. Значи, во музичкиот дел, текстот е друга работа. Текстовите се повеќе социјални, значи мора да го содржи социјалниот момент. Добро. Да може секој човек. Па споменавме джин, джин, да, многу социјален. Джин тоник дневник. Да, тоа беше. Пак убацуваш политика, абе, не можеш ти без политика. Не, дневник беше купуван, Беше? Беше купуван, купувана новина, гласник, нели? Ама добро, дневник е како телевизиски огласник внатре. Формат. Не, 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 беше во вторник купувана, имаше внатре огласник. Добро. Си вртиш коли, гледаш, да. Немаше на интернет. Жени, коли, све што треба. И, не знам дали имаше тоа. Не се сеќам, не знам, не знам. Не знам, не знам дали имаше. Па календари, како свака добра новина на времето, па ти даде календар. Може верско календарче, па све ти даде. Знам, знам од паркет имам CD едно, купено за многу ефтини пари беше нешто. Со новина одеше. Значи, и они работеа многу интересно. Е, добро, што Одеше исто со новина, така. Е, добро, одличен маркетинг. Си го земав, си го оставив у кола, си го слушав, тогаш и ги запознав двајца од нив. Они скопјани ли се или битолчани? Битолчани. Битолчани. Ама добро, сак модерно е, сви живи во Скопје, нели? Не, не, они си се во Битола, супер си. Е, па кај ги запозна? Во Охрид. А, во Охрид, добро. Не ни памтат. Што е за тебе? Беше тоа, ама интересно беше, небитно. Освен социјални мрежи, како на друг начин? Социјалните мрежи ги гледам како нешто. Како на друг начин ги гледаш, го гледаш, што е за тебе маркетинг? Пласирање на производ, па макар и блуз во 2025 година во Македонија. Значи, блузот како блуз, не го гледам како да треба, да мора да се пушти тоа, затоа што во Македонија најмалку ќе помине блуз. Значи, блузот не го разбира луѓето. Виж колку ми е жал поради тоа. И джез. Имаме джез фестивал ние. Тоа е точно. Јас слушам джез. Не е точно тоа. Професор по джез музика секој вторник тука прави, знаеш какви джез свирки, у треќ круг. Па веш, видиш. Поминува. Ама ја не знам. Сега знаеш. Сега ќе дојдеш со The Symptoms и ќе свирите тука. Одбери ден. Видиш, имаш социјални мрежи, имаш свашта нешто. Освен социјални мрежи, како на друг начин? Сега, ти мораш да ја промовираш твојата музика. Па, си одиш на промоции. Си креираш промоции. Па нели не поминува блуз, на какви промоции одиш? Еве ќе те викнеме тука, у треќ круг. Сега, албумот не е само блуз. А тоа кажи. Значи, има за сите. Музика за сите. Добро. Зашто би работел само блуз? И зашто би, како дојде? Значи, тоа спонтано си доаѓа аранжманот. Софија запознавме, а кој е третиот член? Третиот член е Синан Ракип, мајсторот, уствари, така сака да биде. под тој псевдоним Мајсторот, да, добро. Му се присвиѓа шлемот на глава. Шлем имав од Макстил на глава ставено, и го сочував. И сака да го носи до Добро да е blue collar guy. Да, и он свири со шлем и е Мајсторот. Имаме соработник кој сака да биде сега е соработник, ја го представив како дел од бендот. А Беркант Мусли. О, Беркант Мусли беше автор на Знаме црвено? Да. Или пејач, или автор? На Знаме црвено, и автор, и пејач, и све. И тука, во тој момент, сватив дека си фан на Левица. Нема врска. Кога видов Знаме црвено. Од тоа. Е, сега, вака, кога Левица би ја исполнила, социјалист. Кога Левица би ја исполнила идеологијата, да. Зошто да не сум фан на нешто што мене ми се допаѓа? Идеологијата им е одлична, ама треба да ја исполниш. Беше ли тоа нарачана песна? Која? Беркант, од Беркант? Беркант Мусли да ја направи Знаме црвено или? Не, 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 од Левица дали беше? Немам Како химна ми звучи, затоа. Немам појма. Јас, мене ми се свиѓаше Петокрака. Јас сум, ви, израснав во Југославија. Мене Петокрака ми е нешто големо. Сега може да плукаме по партизани колку сакаме, така? Затоа сакаш УДБА да се врати. Чекај, зошто? Чекај, УДБА е потребна. Направивме муабет дека е потребна со целата таа дефиниција. Јас сам си на своју територија, може да се шалу со тебе. Но нема проблем. А па Ја гасу овој и палу. Гаси. Ја палу и гасу. Ти па не, овдека ја палу и гасу, на мој терен си. Чекај, имаше уште нешто да те прашам. А, еве, запишала сам, Знаме црвено. Знаме црвено, мене ми се допадна. Јас Како мелодија, како текст или како што? Како цела прича? Да, и го видов онака црвено и петокрака, она. Мене ми е убаво петокраката како символ ми е убав. И ништо повеќе од тоа. Навивав си за Црвена ѕвезда, сега што да правам? Па, кој ти е крив? Има петокрака? Има. Значи, црвено, црвено-бело. Црвената боја ми се допаѓа, е црвено-бело, црвено. И салфетка ти е црвена. Значи, све е црвено-бело. Неќу да те поврзувам со символи. Не, па мене Јунгови символи. Па немам појма тоа. Не, па не се ни разбирам од тоа јаш символи. Нема символи такви, не. А од ангели се разбираш? Имаш ли ангел чувар? Не, не верувам, па, можда. Можда, не знам како ми е главата на рамење сѐ уште. Ама, добро е. Имаш, нели? Вајда го имам. Ај, да, може ли да те прашам од кој си година роден? 71-ва. Запали си слободно. Може да пушимо. Ќе завршимо. Још малку ќе завршимо. Јер ово е некоја енергетска батерија, али за жал камере имав истински батерии. А батерии се скупи. А ми немамо спонзора за подкастрување. Ми смо партизани. Што значи да бидеш партизан во Македонија? Е, па се, партизан, партизан. На чело со Бату Живоиновиќ. Види, партизански, ја, како го кажувам моментот, оној студио момент, сега што го имам, па тоа е партизанско студио, со се лепени кабли, тоа се лемени кабли. Заврти се позади, само еден, не знам колку степена се, вајда 180, и види како е залепена ограда. Ама тоа е многу кул. Тамо на ќош, још малце се заврти. Још малце. Одлично, што фали. Држи ли? Царе. Држи. Држи и воду док мајстори не оду. Држи, кога држи, да. Што? Да се прикрепи. Што? Не, што, значи, сервисираш? Партизанскиот момент е се, од електроника до електрика, до машини, до се ме интересирано во животот, се имам работено, од уметност до се може. Се. Не. Мене ми е некогаш срам да пратам CV. Па праќам парцијално CV некаде. Да, нешто кратко, нешто така. Цело CV кај ќе пратам? И имаше ли моменти кога одеше понекогаш на интервју за работа и некој работодавач, да не кажам, а морам да кажам, ти го поставуваше прашањето доколку имаат HR служба, односно ти не сакаш англицизми во македонскиот јазик. Не ги сакам. Службата за човечки ресурси, дали имаше поставено некогаш прашање зошто баш ти мислиш дека си најдобар за оваа работа? А работата чисто техничка. Сервисираш, последното беше сервисираш каси за фискални сметки. Да. Добро. Како одговараш на таквите прашања? Не за фискални, каси за фискални сметки не смееш да ги отвориш. Пример, ти Него, кажувам. Сервисирам, на пример, каси. Добро. Ленти, тие модули внатре што има, свашта нешто. И? Да, ете, во маркетиве. Што ги Имаше ли такво прашање некогаш и како одговори на тоа прашање? Па нема што да одговорам, Зошто баш влегувам, ти? Работам и се гледа колку овакво имам направено, колку немам. Ми се случи да една машина не успеам да направам. Затоа што беше на неприкладно место, не можам да се пикнам таму да средам, требаше да се донесе. Сега ми се деси тоа. Значи, тоа е прва машина што некоја нешто не успеав да ја средам. Тоа е доволен доказ. Не ми треба ја да нешто се докажувам. А добро, ама некој за да те прими на работа мора да А за да ме да те прими на работа, праша нешто. Не, сега Пошто доцниш, Мики, признај, сега, ајде доцниш вака. на работа. Скоро секој ден гледам, не стануваш на време. Не знам дали имаш инсомнија. Добро е што не пиеш алкохол, зашто би бил уште пошекњен. Овака, значи, Доцниш на работа. Значи, кој толерира тоа? Еј, ова е робовладетелско општество. Ја да сум тој ти што ме прими на работодавач, работа. да доцниш секој ден по Тој 35 што ме минути, прими, ајде, еднаш ти сега, замрзнала значи, вратата на аудито. Еднаш папагалот Добро. ти избол окото. Трет пат, не знам, јавен превоз, градоначалничката, не знам, не ви дала, не ви пуштила бесплатен ко наш Максо што ни пушта. Ние тука бесплатен јавен превоз имаме, бе. И сега пети, шести, седми ден, кај е со тоа? Ти да ми поправиш 10 машини ако доцниш? Што мислиш? Придонеси, одма на пола радно време Ајде, те осигурувам. Добро, нема проблем. К15, Чекај, нема. Колега, може да Муда те прашам од нешто? бизона. Може да те прашам нешто? Прашај ме. Ако треба денеска, ти имаш фирма, така? Имаш, како мене, некој сервисер вработен таков, како мене. И имаш очекување дека треба да се направат тоа, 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 тоа и тие работи, кварови Ајде, што се план за случиле, работа. така? План за работа. Да. Еве. И јас седнам све Поправи ми га работам. овој, сакам да не ми свети црвено, Добро. сакам зелено. И јас сега седнам све направам. Што значи тоа седнам све направам? 10 Се вакви биде направиш. решено, исто како колегите што го работат Ама он ти тоа. вика, нема К5, друже, К15 ќе ти дам, ама да ми га овде го има вратиш, зашто касниш. Човекот го има тоа разбрано, Добро. многу добро. Ама претходните не ти го беа разбрале некој момент, само не знам кој момент. Сите претходни. Нели? Да, сите претходни. Право ли сум? Да. Тие, ако јас одам под стрес некаков на работа и сум изваден од такт, од сообраќајот во Скопје и бидам под стрес, ја нема да го дадам максимумот. И он го знае тоа. Човекот го знае тоа. Ама овој го знае. Е, па, А со се погодил останатите? таков. Што да им правам, бе, човече? Останатите останале без таков работник. Без таков сервисер. Да. Што да правам сега? Ете, на едно место каде што Еве, работев, тука, две тука. години стои моето место отворено. Што да правам? Па, гле, храбрата индивидуа, како тебе, може така да те викам? Не. Мики, Затоа што не постои храбар човек, не постои, Постои, не постои такво чувство. Постои, На човекот не Храбар. му е дадено Добро да е чувство на лудата. храброст. Храброста и лудоста се исти. Храбрата, читај, лудата индивидуа, Може, ајде, треба лудата е симпатична. треба да биде само едно, да не учествува во лага. Е, па, вистината е Ти ли го филтар. смисли, ти ли го смисли кампањскиот слоганот за кампањата „Зборот е збор“? Да. Како ти да си го Разговарав смисли? со Зоран Заев. И? Кога беше Зборот е нормален. збор. И разговарав, ама беше бизнисмен. Јас се занимавав порано со некакви бизниси, небитно. И кај нас беше, е најбитен зборот. Значи, ако ти Кај дадам нас, јас чекај, стоп. Бизнисмени. Значи, Добро. Сега не сум бизнисмен, значи Да, разговараме. ама сепак го одржа зборот кога рече дека ќе дојдеш од Скопје за Куманово без зимски гуми, дојде. Точно на време. Значи, Не, зборот е дојдов збор. со зимски гуми. Бев донесен. Не бев пуштен да дојдам. Зашто беше донесен, значи зборот е збор, ти го одржуваш својот Да, да, мора. Ако ти кажам нешто, Значи, ти си контент креатор, а не ни знаеш. Ти, ако ти си го смислил зборот е збор, Да, јас, не, така испадна. Куде е тој збор више? Ама нема га више тој збор. Па не го нема више. Се каеш ли? Не, требаше да се оствари, ама човекот не сакаше да биде Тито. А можеше да биде. Кај твоја петокрака. Знаеш, па ви, може многу да те заебе у живот. Она Тито го Знаеш што може најлошо да ти се деси? Па добро, дај. Твоите следачи Добро, ајде, да, Александар Македонски. Твоите следачи, не, за петокраката, сега врати се во муабет. Петокраката ми е, сите има тие мерите. Ама што може најлошо да ти се деси? Ништо. Ако касниш на работа, што може да ти се деси? Да не работиш више у тој фирма. Нема врска. Ако још еден пат га спомнеш збор петокрака или црвена ѕвезда, знаеш што може? Петкраци. Некој од твои следачи може да ти напише нешто лошо у коментар. Тоа може да ти се случи. И што ако ми се случи, тоа е негово мислење, има право човекот да ми каже дека не му се допаѓа. Ма кои се консеквенциите од тоа? Тоа ти викам. Отвори кај мене, таа имам една гитара, пролетари од сите земји, обединете се. И? Ставена на знаме. Знамето е од пред 40 и кусур години, 50. Па тоа ти викам, значи не може, може да ти се фатат. Што може најлошо да ти се деси? Ништо. У ова општество. Ништо. Општество. Ништо не може да ми се деси. Значи ништо, буквално. Не, може некој да Што? Па може некој следач да напише нешто лошо на Facebook. Ма многу си културен. У ствари, се обидуваш откако не си во политиката, многу се обидуваш да бидеш културен. Не, гледам да толерирам. Значи, не, за не, да се не ти го познавам уште прагот на толеранцијата. Прагот на толеранцијата, се додека не почне да се заканува. Доколку почне да се заканува, тука нема толеранција више, нула е. Ќе се тепаш? Нема проблем никаков. Ќе се тепаш? Да, зашто да не? Да. Да, зашто да не? Што треба да го пријавам во полиција и што? Па како не? Па сега, зашто си ти па сега сте Скопје безбеден град. Заканувал на човекот? Ете, па сега има снимки. Се извинувам, не бев, бев пијан. Добро, оди си дома. Утре пак ќе ми се заканува. Вака нема се заканува. Зошто во овој момент некој би ти се заканувал на тебе? Сега во овој момент немам никакви закани. Не во овој момент, во Куманово. Во Не, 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 мислам, во овој моментум, во овој период. Во овој моментум. Во овој период, значи, од кога не се занимавам со политики, не им пречам во остварувањето на нивните, нели, цели и програми. Ако не пречиш, не постоиш за нив, а ако не постоиш, на кого ќе се заканува? И среќен си, така ќе го живееш животот? Па дали мислиш дека така го живеам? Па не. Ама не е Мора ли се да кажам дека што се правам? Треба ли се да кажам? Не. Порано го кажував, тоа е, решив не го кажам. Зошто? Ама сега работиш во некои други агенди и сакаш да те толкуваме? Фајте на поинаков начин сега. Начинот само го сменив, иначе никогаш не сум ја сменил борбата. Борбата е таа. Истата е. Да живееме сите подобро. Дали ти, Михајло Мики Тодоровски, Има дечкото болја камера. Дали ти, Михајло Мики Тодоровски, се бориш за слобода, всушност, цело ова време? Да. А што е слобода? Јас верувам и слоганот на подкастрување Што е слобода? Е да има слобода и после говор. Ти како да си ја угуши слободата Не, не се цензурира после говорот. Малку. Не, не, ни малку, ни малку. Малку. Ни малку не сум се цензурирал. Само сменив термини. Терминологијата сменета, иначе ништо не е сменето. Ме уверуваш сега и денеска дека Ајде, претходниот пост за Safe City, да, каков е? Каков е постот за Safe City, пример? За безбеден град, треба пишува безбеден град, така? Добро де, за безбеден град. Па добар е, ми се допадна. Зошто да биде Safe City? Ми се допадна. Бев безобразен максимално. Ми се допадна. Не именував само, иначе. Аха. Дали да бидеш безобразен значи да именуваш? Па да. Кога именуваш ти, едно е Значи, имаш институција, нели? Институцијата е како, нели, дел од системот, во поредокот во кој живееме, нели? А претходно ќе те прашам, дали бевме прашани дали сакаме да живееме во ваков поредок? Не. Никој не не праша. Ни го смена од таков Па ни за време на петокрака никој не ги праша дали сакаат да живеат во таков поредок. Не, ја прашам, ние беа луѓето вклучени во тоа движење, се живееше порано. Како мислиш беа вклучени во тоа движење? Па како? Па после 45-та. Едно клеточие? Па не. На тоа мислиш? Дали беше, дали мислиш дека било едно клеточие кога Не, не знам, ја не знаев воопшто на што алудираш кога Па ја рече алудирам. едно клеточие. Ние сме едно клеточие. Едно клеточие сме. Не, значи ти не рече ние живееме во едно клеточие. Ти рече ние сме едно клеточие. Да, едно клеточие сме. Затоа. Значи, аморфна маса некоја со една клетка која, ете, да се каже, живи сме некако. Колку да се каже дека нешто, тука се нешто, живееме као нешто. Идеи нема. Ги гледаш какви се, празни се. Ама како Шупливи не? се. Ама како нема две сестри, мислам дека презимето им беше Павловски, во некоја населба скопска, пред некое време. Гледам и исто, солзи сами капат, прости ми. Значи, се буди такво чувство, зеле некој простор, го изнајмуваат под кирија. Дали беше железара, не знам, не ме фаќа за збор. Мада зборот е збор. Добро. Да. Зборот е збор. Да. Мене ми е најбитен зборот. Да. Го прекршиш ли, чао. Да, зеле некој простор, изнајмиле и решиле да сите комши, роднини и тие самите внесуваат работи кои што не им се потребни дома, за да овие две ги или рециклираат, или претворат во нешто убаво и да направат простор каде што луѓето ќе читаат книга, ќе пијат чај, ќе се дружат и тоа ќе биде некое место, ајде условно да го наречеме на комшиски дуќан за ракотворби, за уметнички, културни и останати разговори, па макар и за УДБА, и за петокраки, и за црвени знамиња. Значи, постојат идеи. Па вашето студио е една идеја сама по себе, која што јас многу би сакала да се реализира. Малку, за Па и подкастрување е идеја. Колку се? Значи, пак сме едно клеточие. Значи, една клетка е. Ама Земено на 2 милиони жители, колку имаш ти Ама ако примарна цел не ни е да заработиме, ако примарна цел не ни е да заработиме со ова што го правиме. Е, сега ќе ти кажам нешто. Не е едно клеточие. Мене ми е примарна цел и да заработам. Зошто? За да можам да интервенирам. За да можеме да даваме понатаму на други луѓе. Кога кажувам во свое име, кажувам во името на сите кои учествуваат. Добро, и надворешни соработници, и ова, али, еве, јас сум на маса, јас моето го кажувам, они ќе си го кажат своето кога ќе дојде време. Добро. И? Ама да заработиме за да дадеме на другиот? Точно. Мислиш дека тоа е највозвишената и најблагородната цел? Па, како се чувствував оној ден, имаше некое дете, беше болно. Нешто. Ова, ја немам пари да пуштам, нели? Скролам, го прочитав тоа, как, прво јас се борев, мојата борба беше да нема такво нешто. Да нема потреба од интервенции од народот, нели, во оваа држава, да треба да се дава некаде хуманитарна помош за некое дете кое, тоест малце ненормално, не малце, него многу е ненормално, да не интервенира државата, да тоа дете преживее, треба ние да интервенираме. Да, се чувствуваме. И сега, ако се чувствуваме и сега, ја, ако не можам да интервенирам, да. Ако не можеме да интервенираме, се чувствуваме огорчени. Мојата немоќ во овој момент е огромна. Чувството на немоќ, ја не го сакам. Ја го сакам чувството на моќ, да можам да помогнам. Од тука се тие моменти на пипање пулс зошто не е само блуз, зашто е и рок-н-рол, и зошто е и ова и она, све ќе има. Значи, се ќе направам. И треба да има. И кога ќе излеземе на продажба на албум, ќе може да се плати. Да биде некој живот спасен. Зошто да не биде спасен? Дел од тоа ќе отиде до студиото, се обнови. Може ќе се направи уште едно, уште еден пункт. Далеку име на некои деца ваму, ќе се направи уште еден. Што е проблем? Ќе се соберат, ќе разберат и другите музичари и уметници. Зашто ќе искреирам и јас подкаст еден, па ќе бидеш прва гостинка, изгледа. Морам да вратам. Гости у заем. Па добро, сега. Добро, еден, добро. Еден. Да. Долгорочно размислуваш. Ми се допаѓа. Да, па не, веќе се креира за подкаст просторот. Не треба голем, шо, колку е ова? Затоа, оно, од преска скенирам опрема каква има. Луѓево, значи ова, да. Се ми е учење, цел живот учам. Не можам да кажам, јас се знам, јас се знам. Ама ти се, ако седнеш да само гледам што кабел користи, гледам каков адаптер, сталакот, таков, добро. И таков треба да се најде, добро, или нешто слично. Микрофонот му е добар. Значи, таков треба. Не знам дали примети пред тоа дека се разгледав и реков да памти. Како не приметив? Тоа ми е Значи, треба да запамтиш што има овдека, ние научиме да креираме нешто. Ма јас нема да ти бидам гостинка. Јас ќе ти бидам надворешен соработник. Може, многу го сакам тој збор. Надворешен соработник сакаше. Што ќе ме прашуваш? И Беко, Беркан Мусли, па, нешто е ка, сега во моментот као надворешен соработник. Ај да го викнеме Зоран Заев и да го истепаме. Не бе, зашо да го тепам? Шо, па кого да викнем? Нема, не, немаш потреба више да тепаш никого. Сами си истепа, да. Си истепа. Не, сами си истепа у смисол, знаеш како? Можеш да имаш се, ама не можеш да се радуваш на ништо од тоа се. Не можеш да се израдуваш на тоа појачало како јас што се радувам во овој момент. Нема, јас се радувам кој јас сум дете. Јас се радувам како дете на секое кабелче купено. Он може да купи се и нема да се радува. Затоа што може да го има во секое време. Не, знаеме, бе, ние на што се радува. Студија може да го има. Од кај знаеме ние на што се радуваат луѓето? Ништо не се радува. Затоа што има, може да го има. Кога ти можеш да имаш се, не даваш на никого, што? Он беше на времето окей некако, као овакво нешто, само што седнал тоа столчето. Каква е таа трансформација? Не, не, јас. Не би разговарал со него, значи. Јас сум разговарал со Мицковски. Не, не, проблем. Значи, со сите политичари имам разговарал. Во нешто сум ги поддржил, во нешто не. Нормално имаат некогаш убави идеи. Ама дај бе, оствари го тоа што ќе го кажеш 1%, 0,1%. Ма, тешко е да се реализира, бе, Мики, па ти самиот си сведок на тоа. Во држава во која што една индивидуа самостојно, независно, како и да го наречеме, протестира пред влада, макар 15 минути секојдневно, прави бојкот, прави дух, после извесно време, сваќајќи што се има случено во него и околу него, прави духовен ремонт самоиницијативно. Да, за да можам тоа да значи млакнам дека појако. И од тоа нема никаков не фидбек. Како се вика фидбек, сакаш македонски изрази да користиме? Како сакаш, кажи го се. Нема повратна информација никаква од другата страна, Па да. дали што викаш од лево или од десно. Небитно, централно, сите ми се исти, бе. Центристички нема никаква, нема никаква. Значи, освен дека некој те плаќа тоа да го правиш. Значи, знаеш ли, Е, ај ќе ти дојдам у подкаст, па ќе збориме за теории на заговор. Ни што се имам поминато, колку сум ја платен од едните, па сум бил после плаќан од други, па... А зашто те прашувам ова? Зашто знам. Не питај гаталца, питај патилца. Добро, ако вајда немаше дрво да ставам, ќе има врата исправна на кола, ама ако крај краева бев се од некој платен, па ги чувам парите сега, закопани се негде таму, 300 чекори, лево, Ај, карши Зуко. Не го откривај мапу на скриено богатство. Нека трчат. Од твои милиони кад си био бизнисмен. Многу ти фала што дојде, не како бизнисмен, не како политичар. Не, бизнисмен тоа поминало. Дојде како блузер. А блузери имав душу. Не, не како блузер. Рок-н-ролер. Рок-н-ролер. Не ми се свиѓа тој. Блузер, што? Зошто? Рок-н-ролер. Па добро, блузер. Рокер. Блузот е приказна. Што е тој? Ама можам, зашто? Имам цела слобода да бидам и тоа. Не, дојде како скопјанац. Не, никако скопјанац, зашто? Дојде како македонац. Како македонац. Дојде како македонац. Како човек дојдо. Дојдо. Не можу да поверую дека га кажат. И ја не можу да поверувам. Многу ти фала. И ја на тебе. Многу ти фала што постоив идеи како твои у овој лимитиран универзум. Па сега. Идеолошки. И не сум само јас. Дојди пак идемо да јадеш мезалук. Мезалук, добро. Ќе јадеш мезалук. И оро ќе играш. Да, ќе плачеш, да. Ќе јадеш и со љуто и ќе плачеш. Да, да, ќе плачеш за времиња кад си био политичар. Прво да огладну добро. Па ќе огладнеш добро. Питие јадеш ли? Пифти јадеш ли, море? Хеј. Пифти. Да. Мислам дека Пача, како ја викате во Скопје, побогу? Мислам дека не можам тоа. Не можеш тоа. Желатин, свински желатин. Знам тоа, не можеш. Тоа. Добро. Тоа нешто не знам. Мезалук, не, ќе ти најдемо нешто. Некој рече дека не. Ќе ти најдемо бабино девојче некое. Нема проблем. Супер. Супер, Мики. Тоа е тоа. Одлично. Фала. Одлично. Не знам, никад не си био у полуд подкаст, да ти кажам право.